направат својата енергична клубска свирка, која што веќе утре вечер се случува во Станица 26. Па, на огромна чест и задоволство, ке му посакам добар ден и добре дојдовте. Добре ве најдов, благодарам на поканата. Скопје ќе живее утре вечер во еден навистина убав ритам, енергичен. Така Станица 26, Темпера, со оние хитови ваши, така, секако од последниот албум, но и оние кои што допрва ќе следуваат, да, во новиот албум. Утре ни е градска приказна, број 17, така е насловен концертот, во продукција на Три Гонга, во еден супер амбиент, клубска свирка во Станица 26. Тоа е простор кај што го промовиравме Игре и албумот, првиот наш албум, и многу интересно место, простор кај што може да има добра кохезија помеѓу публиката и нас. Ние сме спремни. Најтешкото е ова денојве само да го испромовираме концертот, утренски програми, медиуми. После ова се радувам дека одам на проба, да ја направиме последната генерална проба кај мене во студио, да видиме дали треба уште нешто да се поправи, и тоа е тоа. Да, Темпера постои од 2013 година, сочината од голем број на музичари кои што имаат навистина богато музичко искуство, и сте биле сите што сте членови дел од едни од најпопуларните и најпознати групи, така, во Македонија. Тоа е нашата историја, ние сме сите музичари кои се бавиме со ова, да кажам, скоро целиот свој живот. Тоа е една екипа кои сме многу блиски и приватно, и бака музичарски, како да кажам. Се познаваме веќе скоро цел живот, да видим. Бевме дел од Архангел, јас, Джино и Джоле. Тања Тасни се приклучи како вокал. Сите позади имаме некој голем бекграунд, него тоа е историјата, она што сме го работеле предходно, да го кажеме. Но Темпера е една приказна која моравме да ја раскажеме. Да ја раскажеме она што го носиме во себе, да продолжиме, пошто од нас се очекува, самите од себе очекуваме, дур не држи снагата, нели, да тераме напред и да твориме, и се она што ни е низ глава како музичари, да го оставиме како еден печат во времето. Да. И за нас, и за сите останат. Како што кажавте, одите напред да творите и да продолжите да создавате ново, тоа што било поминало, сега ги собирате силите и енергијата. Не застанува, да, е последниот актуелен сингл кој што веќе и утре вечер ќе имаат можност присутните, так, на клубската журка во живо да ја слушнат изведбата. Не застанувај е после Игра и албумот четврти сингл кој го вадиме. Идејата не ни беше да седиме по студио па да збираме материјали и одеднаш целите да го презентираме во форма на албум. Тоа сигурно ќе се случи, но како твориме, како се готови песните, мислам дека е добра идеја да ги ставаме во етер, да се од нив ослободиме, да кажеме дека е тоа завршено, пошто кога ќе го пуштиш во етер, веќе назад нема. Тоа е се она што сме го работеле, после судот на публиката. Не застанувај, после Конјаници, Тивка, река и звер, е четвртиот сингл. И баш е супер што утре ќе биде како концертна предпромоција на новиот материјал на Темпера. Тие се што ги набрав четирите сингли издадени, и останатите песни од новиот албум ќе бидат во живо презентирани, баш да видиме, да се радуваме како звучат во живо и ние и публиката. Да. Утре имате можност и вие да уживате и публиката кои што ќе бидат присутни во изведбата во живо. Колку често имате вакви журки во живо каде што може да ги презентирате вашите? Па ние се трудиме да бидат што по често, ама некако е тоа комси комса. Има ли публика? Ама публика има секогаш. Публика има секогаш, него стално проблемот продукциски, каде се организира, како, кои се условите, зашто се, како се, но нашиот позив е тоа, така да сакам да порачам дека било кој да не повика, каде и да биде, само да има бина и разглас кај што би можеле да свириме, ние би отишли да свириме, пошто е тоа она за која живееме. Да, начинот на живењето, тој свирењето во живо, нешто што недостасува, можеме. Тоа е мастерот, да ви кажам. Значи, сите оние припреми на снимања, студија, проби, спотови, презентации, се со една цел да артистот се качи на сцена
и ја раскаже својата приказна во живо. Да, Три Гунга направи на вистина одличен проект. Ова е 17-та поред градска приказна, каде што се собира урбаниот дел од градот и од републиката, со на вистина извонредни музички звезди. И македонски, и странски. Подеднакво истретирани. Подеднакво истретирани, како што викате. И, тие не се големи концерти, тие се интимни концерти. Такви се и просторите. Не станува збор дека имињата на артистите се познати или непознати, него станува за еден баш онака градска приказна, каде што се работат клубови, каде што публиката може да е помириса дури и потта, што се вика од артистите. Тука има една добра енергија, добра кохезија и затоа се одлучивме оваа приказна да ја раскажеме заедно со нив. Да, и да откриете дел од новите песни кои што ќе се најдат на албумот, кога можеме да го очекуваме вашиот албум? Ао, да не ме фатите за збор, тоа стално нешто ќе се кажи, па нешто... Али важно е дека работиме, ја се надевам дека песните се тие, искомпонирани се, некои се пуштени во етер, како што кажав. Се надевам дека во теков на летово ќе биде се готово, па ќе го заокружиме со некоја поголем концерт можда, секако издание на второто албум, на вториот албум. И да ги кажам за сите оние што не гледаат, прво да ги поздравам, нели, уште еднаш, и да кажам дека сите информации околу новиот албум и сите наши дејанија, што се случува, како се случува, може да не пратат на нашиот Facebook профил Темпера или на YouTube каналот Темпера МКД. Таму се сите наши спотови, информации, може да добиваат од прва рака, да комуницираат со нас и така. Да, одлични видео изданија за сите музички... Па таква е технологијата денес, таква е, да ви кажам, YouTube станува медиум кај што сите скоро се презентираат, има многу гледаности за сите артисти воопшто, тоа е една платформа кај што може да се презентираме и мора да ставиш некако видеозапис. Јас сум многу задоволен од сите овие до сега што ги направивме видеозаписи, сите се на свој начин автентични. Последниот видеозапис е многу едноставен, и беше со идеја да ги оставиме гледачите повише да се фокусираат на музиката, што оди, тоа е пат низ еден тунел, низ кој сите предпоставало одреден дел од животот патуваме, и како што секогаш посакуваме, не чека светло на крајот на тунелот. Дако ќе стигнеме на крај на песната, не отвори во една убава светлина, и затоа и се вика не застанувај. Кога, како што и не смееш во ниједен тунел да застанеш. Да, секогаш мора да се оди напред. Темпера, всушност, во коренот на зборот означува вистинска мера. Вистинска мера. Да, откаде што може нели да се стигне до таа состојба на умот. Некогаш можеш да погрешиш, некој мал дел, ако во мерката е утнеш, да сгрешиш, затоа вистинската мера, сите се стремиме да биде на право, да излезе како што посакуваш. Да, голем број на успешни музичари во Темпера, како се усогласувате во однос на тоа како треба да звучи на крај одредена сите нумера? Сите имаат право на моје мислење. Не, ние сме, како што кажав, израснати заедно, комуницираме со поглед во свирењето. Сме толку научени едни на други и толку сме посветени на тоа, така да е... Многу едноставно, многу едноставно. Да. Никогаш полесно. Вокалот на Тања Тас е изводреден, пон со емоции, енергичен, посебен, специфичен, препознатлив и навистина редок вако вокал во нашата земја. Благодарам на комплиментот. Се надевам дека не гледа или ќе го пренесам, но е задолжена исто и за тај центарот на бендот, нели? Сите погледи се вперени во нејзе како фронтмен. И е задолжена за вокалните линии на песните, исто така и за текстовите, приказната која се раскажува, тоа е на нејзина визија. За Гиновски нема што да зборувам, тој со своите прсти, како да кажам, има остаено многу длабок трак во македонската култура и историја, еден бренд, да кажам, да го пофалам, или тоа не се само мои зборови, дека е тоа еден од врвните инструменталисти на гитара, автентични, исто така и Джоко Максимовски, да ги споменеме, еден од нај басистите кои работат нон-стоп. Веќе 18 години со Владко Стефановски, со Темпера, предходно во Архангел, својот проект Готера Кабадаес, Сет и милион други работи. Јас сум Мите Димовски, нели, продуцент и композитор во разни проекти, над 400 проекти сум подпишан како продуцент, разни еве и
сум композитор, како што спомнавме, на музиката на Преспав, која одеше баш на вашата телевизија. Тие се едни разни стилови кои покушавам да пливам и баш ме прави среќен дека може од рок-н-ролот до телевизиска продукција. Исто Митан проект го работе со Македонски рози, еден од најуспешните извозни проекти од Македонија, кој што се представува македонската песна и култура. Задоволен сме во секој случај, че им живееме од ова. Секогаш е тешко, ама никогаш не застанува. Да, не застанува, токму така како што е вашиот последен сингл. Се гледа и од самиот вас колку со љубов ја работите оваа работа и создавате... Затоа сум посветен, ако нешто работите без љубов, тешко е дека ќе успеете цел живот да пливате низ тие води. Утре таа љубов, таа енергија и тие емоции ќе ги почувствуваат сите оние кои што ќе дојдат да ја проследат вашата клучка. Покажам сите, баш ќе биде како што е и рекламата журка за сите пари. За сите пари. Да. Да, верувам дека ќе биде вистинско уживање и за вас на сцената така во Станица 26. Пред се за нас треба да биде, за да може да ја пренесеме таа позитивна енергија на тие што не слушаат. И да испишеме заедно уште една градска приказна, 17-та така, поред. Така, и да дојете и вие да ве поканам вака лично, доколку сте слободни, да не посетите и направим една журка заедно. Бите, јас ви благодарам што денес дојдовте во нашата емисија пред вашата последна проба пред оваа клубска свирка, да ви поканиме и нашите гледачи и секако да се запознаеме со Темпера, па да имаме можности и понатаму, што почето се гледаме во нашето студио да промовираме нова квалитетна така музика. Така е, благодарам и на поддршката што ја давате на вакви проекти кои ја дефинираат македонската култура. Драги гледачи, тоа беше Мите Димовски, со кого го најавивме. Односно, најавивме клубската свирка на групата Темпера, која што утре вечер се случува во Станица 26, благодарение на три гонга. Испишуваме 17.